Срцевите болести се главен убиец во Македонија. Повеќе од 57% од смртните случаи во земјава минатата година се последица на кардиоваскуларни заболувања. Денес под мотото «Еден свет, еден дом, едно срце» се одбележа Светскиот ден на срцето 2011. Кардиоваскуларните заболувања се топ приоритет за сите здравствени системи и водечка причина за морталитетот во светот. Ова година ова мото е вклучено во Срцевата федерација, Светската срцева федерација, бидејќи од една емотивна причина се дава посебен акцент на основниот причинител на настанување на кардиоваскуларните заболувања, тоа представува нездравата исхрана, нездравиот живот и нездравите навики на индивидуите, меѓутоа и на семејствата. Од тие причини, ова мото «Еден дом» се однесува на активно вклучување на целокупните, на сите семејства во превенцијата и во третманот на кардиоваскуларните заболувања. Бидејќи повеќе од 70% од сите кардиоваскуларни инциденти се случуваат дома, во семејството. Срцевите заболувања и мозочните удари се водечки причини за смрт во светот, одземајки 17 милиони и 200 илјади животи годишно, или еквивалент на повеќе од една смрт секои 2 секунди. На клиниката за кардиологија во 2010 година се извршени 4300 инвазивни постапки, од кои 2000 се интервенции со импутирање на стент. На денешното одбележување присуствуваше и министерот за здравство Никола Тодоров, кој посочи дека Република Македонија и владата не се откажале од проектот за кардиохирургија.